47,5 на сто од граѓаните се задоволни од досегашното работење на владата, а 49,3 на сто од работата на премиерот Мицковски, открива анкетата на Центарот за мерење на јавното мислење, која е спроведена на 1000 испитаници. Оваа анкета се случува на неполни два месеци од работата на новата влада и премиерот Христијан Мицковски, што според сите стандарди е прерано. Но самиот Мицковски нагласуваше дека не бара џентлменски 100 дена за да се покажат резултати. На прашањето дали сте задоволни од целокупното работење на владата, резултатот е следниот. Задоволни се 475, односно 47,5 на сто. Незадоволни 253, односно 25,3 на сто. Не кажува, не го интересира 272, односно 27,2 на сто. На прашањето дали сте задоволни од работата на Министерството за земјоделие, расположението е следното. Задоволни се 403, односно 40,3 на сто. Незадоволни 207, односно 20,7 на сто. Не кажуваат 109, односно 10,9 на сто. Не знаат или не ги интересира 281, односно 28 на сто. Во делот од анкетата кој се однесува лично на работењето на премиерот Христијан Мицковски, таа покажува висок процент на доверба и покрај големите почетни предизвици. Клучно сепак е ветеното зголемување на пензиите, бидејќи тоа се однесува на повеќе од 300.000 пензионери. Еве ги резултатите. Задоволни се 493, односно 49,3 на сто. Незадоволни 249, односно 24,9 на сто. Не знаат, не сакат да одговорат 258, односно 25,8 на сто.